Дињата содржи големо количество вода и минерали, а тоа е идеално за топлите летни денови, кога организмот е подложен на постојана дехидрација. За дињата и за лубеницата се смета дека потекнуваат од Индија или од Америка. Дињата се употребува во исхраната во скоро сите земји во светот. Ја има во разни видови, а на пазарот може да ја најдеме во периодот мај до септември, што значи дека сезоната на дињата е веќе почната. Оваа недела дињата се повеќе троше, пошто е поевтина. Трети петок е веќе на пазар, исклучително. Секој петок е поблага, оти е потопло времето. 40 денари оваа недела. Најголем дел од граѓаните ја обожуваат, но има и мал дел кои не може да ја конзумираат дињата, и тоа воглавно поради нејзиниот мирис. Се јадеме. Еве, зошто дињата ја јадете? Слатка ми е. Убава ми е, исто јадам, иначе. Јадеме. Молим? Па убава е, да, за здравје, за живот. И да, јадеме. Зошто? Оти е добро, здраво. Многу малку знаеме за здравите придобивки на дињата, но таа ги има во изобилство. Дињата е исклучително богата со витамини и минерали, содржи голем процент на витамините С и Б, бета-каротен, како и калциум, магнезиум, фосфор, железо и бакар. Дињата содржи три пати повеќе калиум од лубеницата. Градскиот пазар и денес изобилуваше со сезонско овошје и зеленчук, а цените беа следни. Компир 25, лубеница 25, диња 40, домат 40, краставите 40, банана 70, јаболко 50, праска 70, зелка 30, пиперка 80 денари за килограм.